Пописот не е дел од избурната програма на ниједна од политичките партии. Ниједна од нив не ветува дека ќе спроведе попис ако победи на изборите. Аналитичарите овој страв го споредуваат со фактот дека пописот во земјата, наместо статистички, има политички предзнак. Без проведување на попис не може да се прават успешни политики ниту во образованието, ниту во здравството, ниту во економијата, а не може да се знае ни колку е прочистен избирачкиот список, вели Бојан Маричик од Македонскиот центар за европско образование. Според него, неминовно е по изборите веднаш да се отвори прашањето за спроведување на попис. Мислам дека решението е во деполитизацијата на пописот. Значи, пописот мора да се третира како статистичка алатка која што треба да ни помогне во креирање на политиките. Тоа значи дека без разлика колку ќе биде бројот, ќе треба после тоа бројот на пописот да се одрази во избирачкиот список. Ќе треба да се тргне политичкиот оправдан страф на албанските политички актери и граѓани дека некој нешто ќе им одземе. Значи, таа приказна дека правата се врзани и мора да бидат врзани со одреден процент треба да се тргне, бидејќи се додека има можност за етнички проблеми кои би произлегле евентуално од пописот, тој нема да се случи. И според поранишниот директор на Државниот завод за статистика Дончо Герасимовски, пописот е важен од секој аспект од општеството во земјата. Тој додава и дека поголем е природниот прираст на државјани на Македонија во странство отколку во земјата. Без попис нема ништо. Каде не говорам дека многу тесно и като дневно се наметно и прашањето како може да спроведувате избори при немање на податоци од попис. Тоа што значи, ние не знаеме колку точно население живее во земјата. Не би коментирал во овој момент сега каков е избирачкиот список, колков е неговиот број, колку има државјани над 18 години согласно законот и така натаму. Со избирачкиот список, при неговите проверки, се откри дека негде преку 170.000 наши државјани се наоѓаат на привремена работа во странство. Но, имајте во предвид дека е тоа е бројка само на население државјани над 18 години. Рачунајте колку население има под 18 години. Неодамна Светска банка потврди дека од Македонија се иселиле над 400.000 граѓани, а Евростат дека и 230.000 македонски граѓани веќе регулирале престој во некоја од земјите членки на Европската унија. Последниот успешен попис во Македонија беше спроведен во 2002 година. Лидерот на опозицијата Зоран Заев при објавувањето на прислушуваните материјали објави дека има и такви кои се однесуваат на политички договор за пропаднатиот попис, но тие материјали никогаш не беа јавно објавени.